главната цел и причина поради која се реализира проектот БАЕР, Дружена акција на Бидола за вклучување на ромите, е подобрување на квалитетот на живот на граѓаните роми од населба БАЕР, односно постигнување на инклузија на ромите во општина Бидола. А проектот пред се предвидува пристап до услуги на граѓаните, затоа и е отворена и функционира секој работен ден местната заедница Димитар Влахов, односно тимот за поддршка на БАЕР, каде присуствуваат, односно каде се активни тројца роми активисти, кои често работа и често цел е да им помогнат на граѓаните од населба БАЕР во нивните секојдневни барања, во нивниот пристап до институциите, да бидат линк меѓу институциите, односно меѓу проектот и граѓаните, и да можат да има возможат пристап до информации и секаков тип на услуги за кои тие нормално се надлежни, или пак да ги упатат до соодветните институции за да можат да ги завршат оние работи за кои што имаат потреба. Дополнително, во рамки на местната заедница, секој четврток функционира и едно шалтерски сервис систем. Во рамки на оваа активност се има вклучено и правната клиника од Универзитетот Климент Охридски од Бидола. И морам да акцентирам, да потенцирам дека услугите на правната клиника, односно бесплатните правни услуги, имаат најголема заинтересираност меѓу граѓаните роми, така што упатувам еден апел до сите оние граѓани кои имаат потреба од правни услуги или информации од правен карактер да се упатат во просториите на местната заедница, до тимот за поддршка, а тие ќе ги пренасочат до правната клиника за да можат да ги остварат овој тип на услуги. Досега се спроведени две културни и две спортски активности. Културните активности имаат за цел да ги доближат вредностите на ромската култура, да ги сензибилизираат граѓаните не роми за спецификите, особеностите и убавините на ромската култура и традиција. Кампањата за легализација е една од седомте кампањи за подигнување на свеста на ромското население во населба БАЕР. Оваа кампања го има водечкиот слоган «Подобро место за сите», што значи повторно целта е да се подобри квалитетот на живот на граѓаните на населба БАЕР. Предвидени се теренски посети, директни средби со граѓаните, со тимот за поддршка и представници на проектниот тим, со цел граѓаните директно да се информираат, да ги добијат битните информации во однос на процесот на легализација, односно да видиме во овој момент кога нема закон за легализација што може да се направи за да граѓаните добијат легализиран дом, односно оние граѓани нормално кои имаат комплетна апликација кои што веќе аплицираат. Придобивките од легализиран дом значат живеење во урбана заедница со можност веќе во рамки на овој проект и за одредени интервенции кои што би значеле реновирање во нивните домаќинства. Кампањата за легализација исто така предвидува и запознавање на граѓаните со фондот за реновирање, а фондот за реновирање од друга страна предвидува да се реновираат делумно 27 домаќинства во периодот од септември до крајот од септември оваа година до крајот на идната година 2023 година. Оно што е најосновно да се истакне е дека само оние домаќинства кои што имаат легализиран објект, легализирано живеалиште, односно поседуваат имотен лист за нивното живеалиште, можат да аплицираат на овој фонд. Согласно законските регулативи, не се поднесуваат нови барања за легализација, за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти. Општина Битола постапува единствено по веќе поднесени барања за легализација и тоа само барања кои се веќе комплетирани. Сите подносители на барања кои што имаат поднесено барање, значи за утврдување на правен статус на бесправен објект, значи можат слободно во секој
период, значи во секое работно време да се упатат на шалтерите во општина Битола, каде би добиле информација во однос на предметот, значи за состојбата, за статусот на самиот предмет, како и за правникот кој се води самиот предмет. Во општина Битола поднесени се 17.543 барања за легализација за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти, меѓу кои и градби во кои се вметнати, значи и градби на земјоделско земјиште и тераси. Во моментот, значи проектот Баер со Обштината имаат, значи, соработка во однос на делот и на легализацијата, на постапување со бесправни изградени објекти и моментално има 16 решени, позитивно решени на барања. Сите тие барања, значи, се надеваме дека со текот, значи, на соработката ќе биде изголемено, значи, таа бројка со возможувањето на граѓаните, значи, да можат да ги легализираат и да добијат нов имотен лист, да се добијат како собственици на објекти, имотен лист, значи, за објекто, му се дава многу други законски можности во постапката. Живеам на Любино број 1, за лаборатор, за имотен лист на куќата, за татко ми имаше поднесено од 2001. Значи, сега ми се реши пред неколку месеци то. Значи, имаше флаери на баирските улици, дека организацијата Баир поможува, посредува за имотен лист. Јас обратив кај нив, кај Ремзи, кај Саме и кај... Имаше некои други тамо вработени исто, и тие ме упатија да одам во општина. Поедов во општина и исто и општината ми се најде во пресред, ми поможија, ми средија и го зедов имотниот лист за мојата куќа. И тие што имат поднесено во општина за имотен лист, а се уште не му е решено, ги молам, нека се обратат во местната заедница кај организацијата Баир. Тие ќе му посредат сигурно, како и мене, така и нив. Нека се затрудат малце за да си имат секој човек, како тој што има куќа, да има имотен лист. Да биде сигурен на својата куќа. Улогата на тимот за поддршка на проектот кој што се имплементира од страна на Козве и Преда Плюс е од и општина Битола е насочен кон обезбедување на логистичка поддршка на ромската заедница во процесот на легализација на нивните домови. Нашата улога беше да ги информираме пред се граѓаните дека преку овој проект ќе имаат можност да проверат докаде е нивната документација во однос на барањето за легализација и воедно да им понудиме поддршка во логистичка поддршка во конкурирање на фондот за реновирање на оние објекти кои што веќе се легализирани. Значи го потенцирам тој момент затоа што според критериумите кои што ќе бидат дадени за користење на овој фонд, ќе бидат за лица, односно за оние семејства кои што веќе имаат свој легализиран дом или веќе имаат имотен лист. Целата постапка ќе ја се спроведува тука во канцеларијата и ние како тим за поддршка ќе им бидеме на располагање од 9 часот до 17 часот секој работен ден. Планирани се инфосесии на неколку локации во населбата Баир, онаму кај што е сконцентрирано претежно ромското население, со цел сите информации да ги добијат од прва рака и целата потребна документација која што веќе ќе биде потребна за да аплицираат на овој фонд, да им биде подготвена и на некој начин предходно да бидат
spremni во процесот на апликација за овој фонд. Процесот на апликација всушност вклучува неколку чекори. Најосновниот е пријавувањето, односно аплицирањето, за да може да се учествува нормално со целосната документација која што ќе биде побарана. Апликацијата ќе следува во текот на месец септември, во текот на месец октомври стручна комисија која што ќе има и представници од Населба Баер, од ромската заедница од Населба Баер, ќе врши техничка, административна, а потоа и оценка на терен на домакинствата кои што се преселектирани и ги исполнуваат условите, за да може од пролет 2023 да започне процесот на реновирање на оние домакинства кои што се избрани и ги исполнуваат сите критериуми за учество на фондот.